Специјалитетите од Македонија, Бугарија, Грција и Хрватска ќе се најдат на национално мени, кое на туристите и на граѓаните ќе им биде достапно во електронска форма на четирите јазици, но и на англиски јазик. Тимови од професори од универзитетите од Штип, Бургас, Солун и Хрватска се во Штип, кои веќе работат на проектот Новини во образованието во туризмот, од кој за една година треба да произлезат две дигитални платформи. Првата е изработка на национално мени заедно со калкулатор или пресметувач за енергетската вредност на јадењата кои што се внесуваат во текот на исхраната. И втората алатка која што исто така ќе биде изработена во дигитална форма, се работи за еден инструмент кој што до денеска ретко кој од високошколски установи го применува во наставните програми, а тоа е целосен софтвер за обука за хотелско управување. Во проектот ќе учествуваат професори, но и студенти кои заеднички ќе работат на терен и ќе истражуваат кои специјалитети ќе се најдат на националното мени. Специјалитетите со беровскиот компир, јагнешкото месо, мусаката и низа на други специјалитети од овие четири земји ќе се најдат на долгата гастрономска листа. Па, ако говориме, ќе почнеме, пример, овој нашиот источни район, ќе почнеме од Малешевијата, каде што ќе го има малешевското сирење, па ќе го има јадењето од малешевскиот компир како бренд еден кој што го имаме, повеќе видови на јадења од јагнешко месо кои што, сите видови на јадење кои што може да ги припремаме од нашите производи, односно зеленчуците кои што ги имаме во големо изобилство, и понатаму тргнуваме по регионите во Македонија, односно во сите региони каде што има свои карактеристични јадења. Will be a variety of meals that will represent all the Ние ги презентираме сите географски целини на Грција. Тоа би било комбинација на традиционалната грчка кујна од сите области, како што е мусака, грчката салата и секако бугаца, кој е локален специјалитет од Солун. Најверојатно ще поручим кои се Ние ќе ги проучиме кои се најтипичните јадења од Бугарија, а исто така ќе се поврзиме и со граѓаните и ќе објавиме конкурс за најоригинално јадење од регионите на Бугарија. Mi još uvijek nismo zapravo odlučili koje jelo ćemo Ние сѐ уште немаме одлучено кои специјалитети ќе ги вклучиме во целиот проект, така да ќе мора да имаме истражување, а бенефитите кои ќе произлезат се навистина бројни. Експертите кои работат на овој проект велат дека најголем бенефит ќе имаат угостителите и хотелиерите. Сметаат дека со добрата храна која ќе ја нудат, ќе привлечат бројни туристи во нивните земји. Дигиталните платформи ќе бидат достапни бесплатно за сите. Лидер на проектот е Универзитетот Гоце Делчев од Штип.